Шефот на ВМРО-ДПМНЕ на Христијан Мицковски се врати од одмор и тоа со силна изјава. Ја напушта политиката ако некој член на неговата партија гласа за уставните измени, односно внесување на бугарите во уставот. И затоа ВМРО-ДПМНЕ е тука и се спротивставуваше и ќе продолжи да се спротивставува на овој процес каде што единствената цел е асимилација на македонскиот народ, односно бугаризација. Не е тоа европеизација. И затоа сега е првиот браник, а тоа е непроменливоста на уставот. Иако од власта ќе проложат со притисоците и со изјавите имало пратеници од раководството и така натаму и така натаму. Нема такви. Еве, јас тука сакам да ја затворам таа тема. По цена на мојата професионална и политичка кариера, такви луѓе нема. Јас гарантирам. Така што... Сакате да кажете, ако гласа некој ќе си замине? Да, ќе си замине. Да, ќе си замине. Ќе ја напуштам политиката и никогаш повеќе нема да се занимавам со политиката, ако јас додека сум председател, под овие услови биде променет устав. Мицковски предупреди дека од утре ќе продолжат консултациите со коалиционите партнери за референдумот за францускиот предлог, за потоа да се излезе со конечен став. Каков ќе биде предлогот на ВМРО-ДПМНЕ, дали ќе одиме со 150 000 подписи, дали ќе одиме со пратениците, имајќи предвид дека еве континуирано се сее и од оние владини инсталации во опозицијата, од самата власт притисок дека еве не имало пратеници вакви или такви или некои се двоумело. Од друга страна не сакаме да ги изложуваме до толку граѓаните пред ова хибридна би рекол и режимска власт, па можеби ќе се одлучиме да одиме и со 44 пратеници од пратеничката група предводена од ВМРО-ДПМНЕ да го поднесеме тој референдум. Ќе видиме. Реагираше СДСМ. Антиевропејецот Мицковски велат дека може веднаш да се поднесе оставка. Христијан Мицковски да не чека, може веднаш да се даде оставка и да ја напушти политиката, откако му пропаднаа сите обиди да ја закочи и да ја дестабилизира државата. Мицковски, кој самиот се прогласи за анти-ЕУ политичар, уште еднаш потврди дека референдумот кој го најавува, а за кој не ја знае ниту формата, ниту прашањето му е само за внатрепартиска и лична употреба. Барањата за референдум против македонски јазик на Мицковски уследија откако му потонаа сите обиди да ја закочи државата, да ја блокира европската иднина со крвавите сценарија за дестабилизација и предизвикување етнички конфликт. Шефот на ВМРО-ДПМНЕ го коментираше и отварањето на бугарски културни центри со контраверзни имиња од бугарската историја, за кои, како што рече, ќе предизвикаат провокации, бидејќи Бугарија е на прагот на избори, а кај нас нема кој тоа да го спречи.